Ова вечер имам посебно задоволство заедно со почитуваната госпоѓа декан на Ликовната академија Катерина Деспот да отвориме еден значаен сегмент од делот на образованието на студентите од Универзитетот Гоце Делчев, поточно од факултетот за уметност и дизајн. Тоа се студенти кои овде ги представуваат своите творби кои ги создале во текот на годината. И тоа е една убава традиција на едно место да се видат нивните работи. Прво да ви посакам срдечно добре дојдовте на сите присутни почитувачи на дизајнот и уметност. Ако треба да кажам неколку зборови, би почнала со следново. Главен акцент би ставила на името на изложбата. Еднаш ние. И денес, како прва изложба од ваков тип, па натаму да стане традиција. Делата кои се пред вас се цртежи, слики, проекти, плакати, скулптури на студентите од прв и втор циклус на студии од Ликовната академија и од Катедрата за архитектура и дизајн, а делата се портретите на наставниот кадар со кој секој професор би требало да биде горд. Овие студенти имаат специјална прилика да се представат со своите дела, со кои ќе се збогати угледот на универзитетот и остава силен впечаток во круговите кои се почитувачи на уметноста и дизајнот. На оваа изложба се покажани дел од вашите дела, секој на свој начин изразен, некој од нив затворени во формат, а други спремни за реализација. Студентите од дизајн и студентите од академијата имаат заедничка цел, тоест креативност. Линијата е нивно заедничко изразно средство по која се движат и ги изразуваат нивните дела. Убаво е чувството кога си студент, без разлика дали си прв или втор циклус на студија, но кога ќе си го препознаеш името во своето дело изложено во галерија или себе си ќе се препознаеш или некој друг ќе те препознае. Делата кои се представени од студентите оставаат верни на реалност, наискрени и најавтентични со себе си. Сакам да изразам и голема благодарност на студентите од Мензичката академија, кои ќе ја збогатат атмосферата и ќе внесат дух на самиот настан. Со ова сметам дека изложбата е отворена и сакам да ја погледните и да изуживате во уште еден момент.